Јас сметам генерално, ова е малце, како да кажам, контроверзна теза, дека болиците се доста важни во психофизичкиот развој на како да кажам секој човек. Зошто? Затоа што спротиставувањето на булисот е многу важна референтна поменаме точка од животот на секој човек. Ама ако успее се Со несигурностите со све, несигурностите, проблемите, најситното спротиставување може да биде главна точка пресвртница во животот на фактички секој човек. Тоа се случило со мене. Почитувани гледачи, здраво, јас сум Джейлан Белију, а вие гледате Д програма. Пред околу 2 недели повторно бевме сведоци на немил настан, каде што се случи семено насилство, кое што резултираше со убиство на крај. И како и во повеќето случаи досега, жртвата беше партнерката, створителот беше партнерот. Повеќе пати, мислам, низ годината, и некогаш и дури во текот на еден месец се случуваат повеќе вакви работи. Па денес за причинско-последичните врски на овие појави ќе разговараме со другарите Руфа Тешари и Мариглен Демири. Здраво, другари. Здраво. Секогаш се наоѓаме да разговараме за вакви немили настани, ама тоа е. Нели, ако правиме анализа на општеството, мора да ги адресираме. Точно. Па Руфче, прво би почнала со тебе, еве, како ти, кој е твојот впечаток за овие случувања? Твојот став, зошто доаѓа, па после ќе разглаваме. Да, ќе се обидеме, секако да го обсервираме ова од најразлични призми, секако првенствено од нашата идеолошка гледна точка. Што се вели, семеното насилство, фемицидот се постари од самиот капитализам, да не биде дека само алудираме на тоа дека се случува во капитализмот, но факт е дека капитализмот како концепт, како систем генерира насилство. И особено кога е интерконектирано со патриархалниот концепт на семејство, тогаш станува една навистина опасна, виолентна, насилна институција. Обично се адресира, се посочува на тоа дека мажите се тие кои што вршат одредена доминација врз жените, врз децата во склоп на семејството, кои тие го спроведуваат тоа насилство, што во догледна гледна точка и статистички гледано точно е тоа дека е така. Но како што кажа и ти, како што навести на почетокот, да ги анализираме оние причини кои што доведуваат до такви несакани ситуации, до таков епилог, Па еве да анализираме чисто каква е денешната констелација, например да кажеме работно, цел ден, пластичен пример, акумулира, да кажеме, стрес на работа, подложни на понижувања, не мора да биде и мобинг или да биде некое малтретирање од работодавецот, работодавецот, се акумулира и стрес и некој наплив на лоши мисли, просто тоа што, например, кога ќе се согледа сето она што се сработува и она што се заработува, кога ќе се калкулираат одредени работи, сиот тој стрес го канализираат подоцна дома, врз партнерот, врз сопругата, врз децата, што не е оправдување, да не звучи како да сум апологет на тоа, но чисто да направиме некоја конекција што се вели помеѓу капиталистичкиот систем и Иако, мислам, жените и од повисоката класа, да речеме, се жртви на семено насилство, тоа е проблем со кој што се соочуваат воопшто жените. Сепак, јас мислам дека поприсутен е во
пониските слоеви, како што кажа ти, значи тие луѓе што се подложни постојано на насилство од секаков тип, бидејќи насилството не мора да е само физичко. Експлоатацијата, значи наемното робство е вид на насилство. Психолошкото насилство е слично. И точно дека луѓето ако се постану подлежни по тоа, барат каде ќе го изложат тоа, ќе го изложат врз по слабиот, во случајот партнерката, децата. Не знам, дури и ова малтретирањето на животните може да се поврзе на некој начин со тоа. Не можеш некако беше по магарето, удри по самарот. Така што исто така сакам да се надоврзам да не е ова проблем од капитализмот, туку од класното општество, јас би рекла, бидејќи капитализмот е след нели од повеќе системски промени. Но патриархатот кога се појавува? Кога се појавуваат класата, кога се појавува класното општество. И тогаш, че самата наша држава, мислам како конструкт, е формирана преку насилство, кога една класа врши насилство врз друга класа, така е формирана самата држава. И сега ние што очекуваме од тој систем кој што е врз насилство создаде. Ние учевме во средно и на факултет теорија за создавањето на државата. Имаше, не знам, теорија дека луѓето во еден момент од животот се договориле дека власта ќе ја предадат на рацете на некој и тој деме ќе се грижи за добробитта и добросостојбата. Но има и друга теорија од Маркс, тоа е теоријата на силата, дека всушност државата настанала преку сила, преку насилен пат, не настанала преку договорна теорија. Така што мислам дека коренот е во самото тоа. Значи треба да се вратиме илјадници години наназад, не само на капитализмот. Значи ако правиме ние некоја, како да кажам, ретроспектива, значи да се враќаме наназад, иако мислам дека произволно, значи сето тоа значи би усвари било сето тоа затоа што значи сометам дека значи нема до крај да поможи во тоа контекстуализирање на проблемот денес и зошто во тоест и на тоа на кој начин треба да се решава или да се интервенира. И значи затоа сметам дека треба да се, како да кажеме, задржиме сега тука, затоа значи затоа кои се овие факторите во секој случај, на тоа кои придонесуваат за некоја ситуација во која што имаме една категорија на луѓе, жени, кои страдаат фактички поемаме директно и тоа значи многу често брутално, многу често како се кажа, многу често и фактички позади завеса и многу често како се значи како да кажам, тоа се значи тоест се анонимизира, се отфрла или се како да кажам, потиснува цел тој значи тој фактички момент на фактички насилство. Проблемот сметам дека во секој случај дека придонесува капитализмот во целата таа конструкција, дека капитализмот во суштина, тоест ако ја фактички разгледаме ние целокупната структура и пропаганда, особено западот, како да кажам, Кока-кола пред Нова година, T-Mobile лево десно. Семејството се враќа како една од главните институции, а ние знаеме дека семејството главно не е само семејство во културна смисла, туку и во економска смисла. И ако гледаме ние дека во суштина како се вика, значи дека како се вика, она јавна сфера постојано се како да кажам, приватизира и се отфрлаат елементи во кои што може жената да партиципира или партиципира секогаш во една како да кажам, перформативност, као еве имаме ние тука жени, инклузивно ќе ги како да кажам, внесиме жените, меѓутоа секогаш е тоа во рамки на логиката на капиталот и на капитализмот, како да има пари повеќе, како да има профит повеќе. Меѓутоа не во она игривост, како да кажам, на инклузивноста, во секој случај жената да може да биде ослободена самата, без да има
така да кажам, посебни клаузули, правила и така натаму, како сега да биде форсирана за да може да се приклучи кон некаква иницијатива. Да. Значи го има оној економски облик во кој што имаме еден патриарх, еден лик кој редистрибуира. Економското вклучување на сите како да кажам членови не е до тој степен како да кажам еднакво затоа што сите тие не можат во јавната сфера да се приклучат. И фактот што еден лик најчесто таткото мажот и што ти знам така натаму го има комфорот да се приклучи во јавната економска сфера полесно, како се овозможува ароганција да може да располага со моќта и со како да кажам, со тоа субординирање на семејните како се сами да, во кој што хиерархиски значи тој ќе биде на на главата. Пошто сите ние знаеме, оној фактички што ги носи парите, тој е стално главниот. Тој го има последниот збор. Тој одлучува на крај. Сега. Да, јас ете не можеме да се изнакажеме. Да. Сега, како се вика, значи, многу често, како се вика, од некои либерални кругови што ги гледаме активистички, параактивистички, не знам како да ги наречам, ние дека те постојано се бара што е можно повеќе полиција. Полиција да демне и во суштина каде usual suspect ќе биде поема некој X маш кој во секој случај треба да се следи. Сметам дека ваквата како се вика, ваквата идеја, значи ваквиот заклучок не е во склад со потребата и иницијативата за ослободување. Затоа што инстанцата на фактички државата кога би како да кажам наблюдувала, а истата не е еманципирана како држава, во секој случај би била на штета на оние кои досега се експлоатирани, угнетувани и така натаму. И затоа сметам дека како се многу често оние кои действуваат во интерес на како да кажам женските прашања особено и проблеми, многу често како да сакат да ги зголемат камерите во нивната куќа постојано да се снима, како и тие самите не би биле слободни само поради стравот дека ќе бидат, како да кажам, или под предпоставката дека некој ќе ги малтретира. Сега ова што кажа со полицијата што барат повеќе, повторно јас се навратам на тие пред 1000-2000 години. Да, ти сакаш таму. Не, сакам таму затоа што се е побрзано. Ако ние историјата гледаме како еден след што се развива, значи мора да направиме ние анализа како. Што викаш ти мажот бил тој главата на семејството, кога мажот станал главата на семејството, бидејќи ние знаеме дека претходно се живеело во матриархални општества, кога не постоела приватната сопственост. И кога не постоела приватната сопственост, еднакви биле луѓето. А кога се појавила приватната сопственост, тогаш се појавила потребата дека некој треба некого да води. И тогаш таа улога не се дава на мажите и на тој начин уствари се создава и самата држава преку буквално насилството и експлоатацијата. И исто така полицијата се појавува и војската како апарати на тоа насилство. И се ова што го викаше што барат повеќе полиција. Значи се бара повеќе присилен апарат од државата од една страна, а од друга страна па и во денешницата истите тие организации и ние мисламе веќе јас работам со жртви на секаков вид на насилство, кога ќе се обратиш во полицијата тебе не те услужува како што треба. И сега ти бараш повеќе луѓе исти такви што нема те услушат. Еве и во случајот на оваа жена сега што е жртва на семејно насилство, што почина и во претходни случаи имало постапки каде што жените неколку пати пријавувале, но полицијата не реагирала. Таков имаше еден случај во Гостивар, каде што таткото, мајката ја држала во визба, заклучено, дето пријавил во полиција, тие биле на некое друго место и тој ја убил додека овој бил во полиција. Значи, барањата за полиција се непотребни. Тоа би одело во корист само на да се зголеми целата контрола и апарат на државата врз нас.
Од друга страна, во овие социоекономски односи дали жената може да се ослободи, исто така е прашање. Ако ние сме свесни дека никој во овие социоекономски односи не е слободен, ние, значи како работник, како ученик, како индивидуа, како било што, тогаш не можеме ние да очекуваме дека во овие социоекономски односи жената ќе се ослободи. Како ќе се ослободи? Со тоа што ќе стане подобар претприемач, со тоа што ќе стане, не знам, функционерка, таму заедно со другите буржоаски политичари ќе гласа за исти работи, значи. Ќе го реши проблемот на една жена или на значи 0,1 поема на беднаство. Значи нема да го реши проблемот на ќе го реши, ќе реши некој проблем, што проблем со кој што се соочува класата каде што таа припаѓа, нема да го реши проблемот на текстилната работничка или на некоја друга жена што е маргинализирана по еден куп основи. Затоа се поврзува со материјалната поставеност. Економската. Да, би се надоврзал на сето ова што го произнесовте вие, затоа што имам го... Значи, се уствари си се согласуваме. Да, секогаш во овој состав. Добро се има малку да не се согласуваме. Не, секако во ред се е валено. Сака да се надоврзам на оно како што го кажете, чисто би сумирал од сето ова што беше произнесено, дека точно да, сиромашните слоеви се секогаш најафектирани и од нели сиромаштијата првенствено, но и од семејното насилство. Оно што ми е интересно исто, честопати не се адресира тоа дека всушност и мажите се жртви на семејно насилство, но нели поради таа некоја токсична машкост која што се говори, нели мажите да не си ги искажуваат своите проблеми, да не си ги искажуваат чувства, да. Често пати тоа и од легалниот систем се притиснува, што и од социјалниот аспект, нели? Така што често пати тоа завршува само во рамките на семејството, во приватни сеттинзи, впрочем, во приватни сеттинзи најчесто се одвива најголемиот дел на нели формите на семејно насилство, било какви и да се. Значи, како што кажав преска, во суштина, она што е многу важно, барем за тоа јас како што го разбирам проблемот е дека ќе постои насилство секогаш. Во секој случај ќе има насилство, значи самата историја сведочи фактички за тоа дека ќе има насилство кое што ќе се репродуцира без дека ќе има војни, ќе има бомбардирања и така натаму, како што гледаме ние. Иако веруваме ние дека можеби ќе дојде тој есхатолошки момент кај што ќе се пресечи, веќе нема да има насилство, нема да има држави, нема да има се што ги дели луѓето. Џон Ленон, тоа е многу симпатично, меѓутоа во секој случај поема нам треба ние да сме свесни за тоа дека како сека дека овој проблем, како сите други проблеми, нема да се реши туку така. Дека е многу сложен проблем, дека има многу луѓе работат на тоа и многу луѓе придонесуваат и многу фактори придонесуваат истиот да не може да се реши. Кога спомнав преска јас дека има економска структура самото семејство, имаме ние семејства кои што се семејства, фирми, семејства држави, во кои што имате еден главен, други подчинети, еден работи, другите не работат. Имаме ние, например, во Скопје сега 30.000 слободни станови. Значи, имаат собственици, имаат се и се што ми да... Имаме семејства кои што живеат, например, 5-6, поема нам члено семејство живее во 40 квадратен стан. Замислете, вие како да кажам, атмосфера внатре во тој поема нам стан и релациите кои овозможуваат, како се вика таа, конфликти. Во секој случај, редистрибуцијата
тука е многу важен фактор кој во секој случај би можел да ја избави до некаде ситуација, така е многу семејства кои во секој случај страдаат. И затоа го спомнуваме капитализмот и фактички приватната собственост, затоа што има луѓе кои едноставно немаат шанса. Имате луѓе кои трпат, како да кажеме, насилство, ама кај ќе оди? Точно, тоа е. Кај ќе оди? Еве со жените, со поголемиот број од жените што трпат семејно насилство и што пријавуваат мир, државата не нуди заштита, има некои шелтер центри кои што се најчесто некои невладени организации правеа, некои кои се затвора, се отвора, па се црквата прави некаде таму кај Струмица. И плюс условията таму се, например, не знам, може да остане само 6 месеци, таму не смееш телефон да користиш. Ама и не може да услови не налагат и таму да се како се вика тоа, да се регенерираш на некој начин, да се вдомиш, ти немаш таму да се вдомиш. Тоа место не може да ти стане тебе дом во кој што ти ќе го уредуваш како ти сакаш, кој ќе викаш своите пријатели и како да кажам, ќе стане колевка на твоето постоење. Не може тоа. Па ете гледате, значи зборувајќи пак стигнуваме до економските основи. Значи секоја жена што има проблем во бракот, било што може да се разведе, нели тоа го налага и позитивното право, може има центри за социјална работа и слично. Ама каде ќе оди? Че повторно тоа прашањето, значи заврзуваат длабоко со економската состојба. Да, и тоа што го спомна ти претходно, оној транзит, нели, од матриархат кон патриархат и со појавата на капиталот, нели, и би го земали и долгот, нели, оној фиктивен некој долг што малтене сите сме афектирани, нели, денес вакви долгови, онакви долгови. И на тој начин го држиш некој, што се вели, економски зависен од тебе, со што ја потврдува таа мисла. Да, жените реално многу повеќе се економски зависни од своите, не знам, мажи пред се, после браќа, татковци и слично. Ама пак јас не мислам дека како исто други проблеми може сега да се бавиме ние само со проблемот како семејно насилство и да го решаваме, нема се речи, значи како треба да се бавиме со проблемот воопшто како насилство, бидејќи еве тоа се прелива и на училиште, пример, булингот. И тоа е форма на насилство. Се поврзува со семејството, се поврзува со учениците, со средината надвор, значи како насилството мора да се, не знам, обсервира, што викаш ти, како целина и причините мора да се барат од потекнувањето. Не може ние да се однесуваме како насилството да потекнува пред 500 години. Повторно ќе кажам, значи самото создавање на државата е насилен акт. Ние често овој систем, нали, капитализмот, дали би кажал овој систем или капитализмот, секако алудирам на капитализмот, има тенденција, нели, овој систем да врши рекогниција, да кажеме, на жртвата како жртва на насилство, но категорично како да одбива да признае дека и извршителот на тоа насилство или злосторство може би бил жртва исто на семејно насилство. Затоа што како да се работи за еден циклус, за еден круг на насилство, кое што се регенерира константно од генерација на генерација, затоа што можностите, причините, процентот за можност да се пренесе таа траума од родителите кон децата, кои што или просведочиле, или самите родители биле жртви на семејно насилство. И подоцна, нели, самиот одгој тоа се рефлектира врз одгојот на децата, тие сведочат најразлични травматични сцени. Булингот го спомнавме, тие деца често се предмет на булинг, субјект, може би во домашните. Или вршители. Да, но тоа сакам истото, од било која гледна точка, сметам дека е исто, затоа што тие се субјект на булинг или во рамките на семејството, или во мало, или на училиште, и стануваат и потенцијални вршители на булинг. Ја не вети како човекот образовната сфера. Фела Сфера. Што имаш вака, мислам, односот кон децата.
На Ние дете сме моменти колеми, се, да. ама он се искуство. Јас од школа, Наставни елементи дали забележуваш? школата во која што јас, значи сум наставник таму кај што предавам јас во средно уметничко, е школа каде што има кај што учат веќе посебен вид на овие како да кажам ученици кои се главно уметници и што ти знам така натаму, може би ќе се најде некој исклучок од време на време и така натаму, меѓутоа не е забележан барем досега да има некоја ове како да кажеме релација на булинг, малтретирање и така натаму, иако се има случајно, веројатно тоа било пријавено или не било пријавено за жали и така натаму. Моето искуство е персонално, да кажам, со према на булиси во секој случај, затоа што значи ние фактички доаѓаме од Битола. Па тој од Липково. Од Куманово и да живееш во Свеќаш Битола, например, да си значи во албанско школове да учиш таму, односно школа на албански јазик и така натаму. Значи стварно предизвик било, затоа што во секој случај и школото и улицата ќе бидат стадиуми во кои што ти си принуден да се развиваш и да се прилагодуваш со различни карактери. Кога како да кажам, албанците генерално во поема на Битола, например, во тој период беа економски малку по фактички инфериорнија од фактички другите. Не им остануваше ништо друго него само улицата во секој случај. Школото беше, тоест како се вика, значи дворот од школото беше како место во кое што како се собираа и оние кои имаа веќе завршено основно, па немаше кај да одат. Во школа например доаѓаш и школото веќе престанува да биде образовна институција, туку станува веќе социјален центар во кој што Особено не е воспитна. Со воспитно не е воспитно, ама други се воспитувачите не оние кои што се платени за тоа. Да. И сега например, значи многу интересно беше јас како човек од Битола, кој е албанец, кој пелтечи и така натаму, сум бил изложуван према намбе често например на према намбе ситуации во секој случај. Да, има луѓе кои едноставно имале некој однос кон мене како да сакаат, како да кажам, да ми нанесат некоја штета. И физичка, меѓутоа и она за среќа сум имал среќа од фактички друга страна сум значи бил према намбе близок например со други булиси кои во суштина значи биле како имало некоја чудна солидарност. Овој пелтечи ќе земе со нас, добар е, да, као према нам ќе го према нам браним. Меѓутоа, како се кажа, јас сметам генерално, е малце, како да кажам, контроверзна теза, дека булисите се доста важни во психофизичкиот развој на како да кажам секој човек. Зошто? Затоа што спротиставувањето на булисот е многу важна референтна према точка од животот на секој човек. Ама ако успе се Колку несигурностите со се несигурностите, проблемите, најситното спротиставување може да биде главна точка пресвртница во животот на фактички секој човек. Тоа се случило со мене. Тоа се случило со мене. И јас, како да кажам, например, јас сум човек кој бил спор во развојот, например, и така натаму, например, на 26 години имам запишан на факултет. На 25 години сум, како да кажам, заминал од фактички дома и што ти знам така натаму. Значи, тие скокови што биле револуционерни, персонални, биле секогаш реферирале на моментот
дека сум се спротивставил на еден лик од Битола кој во секој случај бил лик кој и сега тоа се разбира, има многу луѓе страдаат поради болисите и така натаму, тоа го сваќам. Тука треба на вистина да има работа, затоа што не е само болисот виновен, како што ние заклучуваме тука, ако добро сваќам јас, дека сето тоа е семејството, па семејството како е економска структура, па тука има многу работи, например... Не, општеството. Има, например, деца, значи, поименам по тие школи, например, од едно школо го шетаат, од едно школо, како да кажаме, не осака никој во тоа школо, во друго школо, и тоа ти е како куќе некој кој ќе земиш од еден град, па го носиш со комбе во друг град, па во трет град, а во четвртиот град веќе ќе почне да каса луѓе, да гризи луѓе, затоа што е фрустрирано. Едноставно, против своја волја му импонираш работи светоглед кој значи не може да се прилагоди, не може да го прифати, оти постојаната промена многу често не е добра. Да, особено ако правиме муабет за, како да кажам, деца инфантилни, па дури возрастни луѓе, ако правиме искрено муабет, затоа што гледаме ние, да. Да, значи ако нема една фактички константна линија на дружење со исти ликови, пријателство, градење и така натаму, тоа е малце работа која што не. Па добро, и ова е цело делот оваа структура насилство што го зборуваме, зошто тоа дете има потреба за сели од едно во друго училиште, значи, зашто не го прифаќаат. Има секакви разни примери. Па, значи, јас ако памтам добро, например, значи тој поименан период, беа селени деца кои најчесто као што се уствари шушкаше тоа. Овој нема татко му е во странство, мајка му е тука, мајка му е таква, татко му е таков. Значи, некоја социјална категорија која што пак правиме муабетни. Или па татко му, мајка му разведени, па ги нејчи никој, па и така натам. Партиите биле вклучени тука. Нам бе татко му бил за една партија, мајка му за друга партија. Дали ме разбирате ви? Значи, многу елементи кои придонесуваат за напластување на еден профил на едно дете кое што едноставно не може веќе да го издржи тој социјален амбиент во кој што живее и после тоа почнува кај оние кои би требало да му станат пријатели со кои што би му го збогатиле животот да живее поубаво и така натаму, почнува да ги клоца и почнува во секој случај да има фактички конфликтен однос. Иако јас многу булиси што јас сум ги знаел во како да кажам мојот живот, кога денес веќе се видиме, тие се ако се уште преживеале, тие се како да кажам, имаат многу добра душа. Иако се насилни, иако се проблематични по својата околина, во секој случај, ако подлабоко некој по себе деструктивни. Страшно деструктивни по себе. По својот живот, по своето семејство особено, најдеструктивни сите тие се по своето семејство. Сега, дали центрите за поименам социјални грижи имаат шанса, имаат можност, имаат да им поименам помогнат. Тука не сум сигурен. Тука не сум сигурен. Нема капацитет самата држава. И постојано не се препозна. Види, значи некои работи ти треба да ги превенираш. Значи ние немаме капацитет, државата, институциите немаат капацитет да лекуваат појави, не па да ги превенират. Значи што го зборуваш, ти превенирање, ти треба да го третираш, да работи со тоа. И не многу често се вика службениците се такви или не знам, родителите на децата се такви. А условите никој не ги прашува дали тој службеник има денес како да отиде на терен. Значи, во школите, ако го земиме амбиентот во школите, јас затоа викам постојано. Фактички малку излеговме од темата, од таа првата ми да мислам дека е окей. Значи, школите има преголем број на вработени тантара-мантара, министерката нова сега што ќе давала уште оние наставници што немале работа, дали постои вработен наставник што нема работа, не постои таква работа. Ќе им давала да седат на школа, да ги дружат децата и што ти знам така натаму. Сметам дека недоволен број на луѓе, на
кадар е вработен по јавните училишта. Прва работа, втора работа, недоволен број на психолози, недоволен број на педагози, недоволен број социјални работници, воопшто нема некаде, дефектолози, логопеди, потреба, психолозите. Тоа нема по клиниките, по Ама не правиме муабет сега, ние психолозите, например, значи работат административна работа, запишуваат колку часови некој треба да има и така натаму. Значи, фактички работат тие као да се некои секретари или овој фактички како да се некои чиновници, овој фактички во некое министерство. И со папирологија постојано колку треба да се запишу, оставете ги психолозите, работеле, имаат завршена друга работа, нека работат тоа што треба да работат, да бидат поблиски со учениците, на слично фактички ниво како класните раководители, а можеби некогаш и на по интерперсонално ниво подлабоко, затоа што со оние ученици кои што стварно имаат некои ситуации кои да, и фактички, значи, поменавам како крај се на поменавам говор мој се, ќе спомнам, пред, значи, 2 години, 4 ученички од претходните класови ми се исповедаа мене лично затоа што примавме ние, значи дека трпеле некакво насилство. Ги упатив сите кај мои пријателки психолози кои можат да помогнат, некои од нив се јавиле, некои не се јавиле. Зошто? Затоа што и околината обесхрабрува да се, значи вие да го искажете вашиот проблем, дека вие стварно имате некој социјален проблем, некој семеен проблем. Околината обесхрабрува затоа што самата околина, значи правите муабет вие со секој втор, ќе ви кажи не чини државата, значи не чини општеството, мотивот е многу низок за доверба кон фактички како се се она што е општо и се отфрла секоја надежда, значи да може да се интервенира. И стварно многу често ситуацијата е она стварно ќорсокак. Да, мора да се реши ако така. Околу решенијата, која спомна, реши ми текна она што сакав да адресирам кога зборевме околу солуции, околу промени, ми е веќе искрено преку глава што се вели, ми се гади веќе од зборови како дискриминација, инклузија, вакво, онакво, кои што се монетизираат, се капитализира врз тоа. Околу тоа зборевме во повеќе наврати. Многу интересна работа. Извини, ќе те сечам, пошто сега ми ова. Мак Петрол има, како се вика, кампања против булингот. И Обштествено одговорна кампања. Обштествено одговорна кампања, за која што треба кажете, окей. Значи, за жал, децата кои што се булирани, кои ги знаеме ние, не изгледаат како децата што се на таа кампања. Не изгледаат така. Јасно. Продолжи, извини што те секав само. Извини, ти беше ова само како да, добро, нема проблем. Поентата ми беше не е дека имам интенција да го, не знам, девалоризирам напорот на младиве девојки и жени активистки, напротив го поздравувам, им импресионира и искрено имам повеќе надеж во нив, затоа што досегашниве напори што ги просведочивме некако како да беа повеќе бизнес идеја, проекти, отколку нешто да се случило позитивно од тоа некоја промена, затоа што системи како што се овој систем представуваат константна закана за промени, така што промени во однос на тоа не би се надевал на некои капитални промени што се вели од поголем карактер. Ако ништо повеќе, која би ги земале женските невладени организации, би, особено ромските, на тоа би сакал да ставам акцент,
Сметам дека не би било проблем, би спомнал воедно и првата женска ромска невладена организација во Македонија. Сам дека од 93-та функционира, се работи за таа. Ако ништо повеќе, значи тие со децении работно ангажира млади жени ромки и со децении што се вели ухранеле своето семејство. Ако ме сваќате што сакам да кажам. Од таа гледна точка. Значи, делеле од колачот со останатите. Но дека сега има една обратна некоја тенденција, што помал, што се вели ангажман и луѓе околу себе за да остане што повеќе од колачот, а се ординираат вакви теми, нели? Ама тоа не е случај само со ромските. Да, но мене ми беше интересно со акцент на жените, например, кога се става акцент на Добре, јас би сакал да го видам влијанието кое го има, дали има влијание, значи нивната работа, дури врз нивните цели. Јас, значи најчесто како што гледам ромските организации плюс минус, гледам дека тие се либерално настроени. Сака системо, законите, какви што се, значи ние како да кажам, значи дури не сакаме со политика да се занимаваме воопшто, ние сакаме само да ги сервисираме некои институции, во секој случај тоа да сме гласот на ромите, меѓутоа со институциите да не, значи, меѓутоа дали имаат успех тие, еве на пример ромските организации, јас значи ги не знам тие од фактички даја, тие се од Куманово, така? Да. Значи јас имам правено соработка на пример, значи некаде 2016-17 година на еден проект. Дали имаат тие стварно влијание врз жените ромки, да кажеме, во Куманово, во Скопје, Македонија, дали се фактор на некаква промена барем кај жените во поемам перспектива, барем на овој либерал-демократски систем. Или сето тоа е стварно project based. Декларативно што се вели. Само правиме проекти, еден од проблемите на, како да кажам, невладиното општество, цивилното општество и така натаму е оној факт би го спомнал јас како факт би го дефинирал, дека се работат многу проекти, на крај завршуваат со без резултат. На конференции во кои што оние што го спроведуваат проектот, на крај завршуваат во дискусија со некои политичари дека ова ќе направиме тоа, значи тоа без многу често да се вклучи дури самата заедница во самото спроведување или во заклучоците или во дискусиите со самите тие некои политичари. Да. И значи затоа сакам да кажам дека како се кажа, дали имало ефект или немало ефект, ова треба да се гледа, а не дали ги делат парите, искрено. Да, јасно, не да звучи во таа смисла, но има и такви случаи. Ме разбираш што се значи ти го експлоатираш проблемот на еден цел етникум. Сум ги гледал врз маката на кој Еве ќе кажам нешто, имаше, значи нема да именувам и што, значи имаше една случка каде што една припадничка од невладина кажа ако се реши тој проблем, века ние ќе останеме без работа. Тоа многу говори за твоите цели, ти зошто се таму за платата или за да го решиш проблемот, значи и се ама не е случај само со ромските, значи со повеќето. Со многу невладини организации тоа се случува, ама друг проблем е што не треба ромското прашање или било кое прашање да се остави да го реши невладина организација. Тоа е општествен проблем. Државата треба да го реши. А не сега ќе дисперзираме ние, ајде овие невладини нека работат со тоа и се не работеле добро, ова она. Значи ова Джелјан мисля дека треба да има посебна емисија за ова. Па добро, се натако Да, само сакам да ти кажам дека многу е широка, има многу муавет за ова. Јас би сакал на пример да имаме некој ден како се кажа, баш кај да ја собереме се околу насилството. Емисија насилство. Ние сакаме да зборуваме за насилството денес. Да. Еве да заокружиме околу фемицидот, веќе се обидам јас како заклучок,
можеме да заклучиме дека е длабоко вкоренет нели во сите структури, дали се културолошки, социјално или како што ние ставивме акцент денеска и во економска гледна точка, каде што нели се промовира таа некоја токсична машка доминација, нели со реклами, со вакво, со онакво за традиционални семејства, за онакви семејства, со кои што и се самото нормализира. семејство како семејство. Семејството Се за Божик сите пијат Кока-кола, ја да не знам што, сите па, среќа. Да. Тоа е се тоа продукт и тоа што го кажа претходно околу либералниот елемент, тоа како да доживеа некоја експанзија нели неолиберална после она што го направија Тачер, Реган со либерализацијата на маркетите во 70-тите, во 80-тите години, како да ги чувствуваме на глобално ниво сите тие нели А не за семејството, нели таа рече нема општество, има семејство. Па и тоа и претходно сме зговорили, мене ми е многу контрадикторно кога некоја жена, млада жена особено, Черична, тоа сака да, се знаеш, идентификува ќе се со челичната. идентификува кога си сами често пати и во тек на оваа емисија го адресиравме тоа дека и жените нели експлоатираат Се репродуцирачи на овој, значи овој како се кажа, многу често и жената Или да кажеме, богати партикуларно жени- како жена, партикуларно како жена на некој начин го репродуцира самиот систем на фактички наследство, како што и сите ние како мажи, како луѓе генерално знаеме во одредени сегменти моменти да го репродуцираме фактички Сум сега имала положи истиот. газдарицу со газди. Па ете и јас ќе ти го кажам истото. Знам, затоа, Океј. затоа пример не треба според мене ово прашањето да го гледаме само како жените повеќе се соочуваат со наследство, но не е исклучиво женски проблем, е заеднички општествен проблем, каде што треба да партиципираат сите луѓе за решавање на проблемот, затоа што од гледање на проблемите ова е на овај, ова е на онај, она на онај, ние останавме вака секој во својот као проблем да се занимава, а уствари еден е проблемот. Значи проблемот на економскиот систем од каде што произлегуваат сите овие негативни појави. Јас така би го Па дефинирам. еве овој систем, тоа се што го каже исто сакав да го напоменам претходно, само би додал дека овој систем инсистира дека тоа представува еден вид на индивидуална одговорност, а не Што насилството? Или сето она што го спомна претходно, да не повторувам, значи како индивидуална одговорност, дали ќе се заштити, дали ќе се реши, да се реши на индивидуално ниво. Значи, а не да се смени Па да, свесност. системски и свесно. Свесноста, должноста си твоја. одцепен од општеството на тој начин, ако се Да. индивидуализира, ти се алиенираш и се затвораш во твојот круг. Значи, после си подложен на секакви Да. разни и на психички расстройства и све. Значи, ние не сме единки сме, да, ама сме дел од едно општество. Значи, во кое што општество ние функционираме заедно, Да, со еден куп поделеност. принципи пишани и непишани. Значи, не се ти одвоен и сега ти се соочува со проблем со булинг или со семено насилство и со ти седи дома сам решавај го проблемот. Значи, не е така, се е побрзо. Не, ама не е само решавај го проблемот. Или Значи, трпи го. не е само тоа. Не. Се овој како ска значи самото либерално општество, либерал-демократско општество се повикува на една многу важна како да кажам, максима на просветителството, дека ти ако учиш, дека ти ако имаш пристап до некакво образование, дека ти ако си дел од современото општество кај што имате многу информации, ти мора да си информиран. Да. Ти мора да се развиваш. И ти должност ти е да постапуваш на оној начин на кој што ти како се кажа, значи нема да го нарушуваш општиот интерес со тоа што првенствено ќе го земиш твојот интерес за појма почетен. Кај Кант го има сето тоа да кажеме као овој појма категорички императив и така натаму кај што кажува тој максимата на твојата волја нека биде закон на сеопшто законодавство. Као кој не е баш овој како се кажа овој појма да му го правиш бе на друг тоа што тебе сака да ти го прават, не е баш така, меѓутоа се повикува на како да кажам, овој значи, фактички таква законитост. Меѓутоа, ние гледаме дека
значи разумот и слоевите на фактички разумот не се секогаш исти и не се секогаш како се вика поменам праволиниски, има и цикцак. Во секој од нас има по некој луд човек. Во секој од нас има по некој фактички лудило кое што во одредени сегменти се стимулира во овој партикуларни релации. Имате материјалните околности треба се прати со тој да не ти дојде тебе спојка. Во анализата не може да не се вклучат и материјалните околности, сакам да кажам. Јас мислам дека треба основа. Не може да не се вклучат. Тоа е мојата теза. Мојата е основата. Добро, нека биде основата, значи не останува одговорноста за некој фемицид врз оне што го извршил само. Апсолутно, апсолутно. Бидејќи го индивидуализира проблемот што се вика. Да. Тоа. Првче ти што има за крај пак. Филипа, не знам, може на пример да по една реченица две, дали воопшто мислиме како би се решила ова состојба, јас мислам дека не би се решила, туку напротив дека би одело општеството уште по лошо, бидејќи јас бев основно пред 20 на години ова се случуваше, во Турција бевме на посадок со родителите и таму во другата улица се случи убиство луѓе, значи пред 20 на години изборувам брза помош полиција, тука се чудевме и кажаа соседите дека брат се убил сестрата поради, не знам, злато нешто вона. Да. И нас представа не се направи дека леле Турција каква земја, опасна, тоа обезглавуваат, не знам што крадат овона, а сега уствари ние секој вторен трет, како што кажав на почетокот, сме подложени на таква информација од тука што доаѓаат. И сега јас што треба да мислам дека нели Македонија станала како Турција? Не, тоа е развојниот пат на капитализмот. Да. Значи, колку повеќе капитализмот се развива и запаѓа во тие внатрешни судири меѓусебни и не може да ги реши, значи општеството се повеќе скапува. И ова го живееме. И не знам, пак ќе речем, значи, додека не се променат општествените економски односи, не може ние да се излечиме од ништо, значи не па од насуство. И се додека постојат, нели, оние ригидни родови, роли, улоги, како да ги кажеме, системскиот сексизам, ќе се одвива и девалвација на жените. Апсолутно. Родовите улоги се многу битна тема, може друг пат да ги дискутираме. Сгенериравме доста. Па ви благодарам, другари, за разговорот. Чест беше. Почитувани гледачи, за повеќе емисии следете на YouTube каналот Гласни идеи.